Over there. Poštovani patenici, posobranijeto na Republika Makedonija, počitovan minister za obrazovanje, minister za vnatrašnje raboti, zamenik ministra za kultura, poštovani predstavnici na lokalnata samouprava, poštovani građani, poštovani prisutni, ljubenici gospodo, od Kumanova, dami i gospodo. Milo mi je što sam povtorno gostin ovde u Kumanova. Povtorno sme zajedno po jedan ubav povod, za jedan ubav nastan i za odbeležuvanje na nešto što go počavme i uspešno go završavme. U rampite, na kapitalni od projekt. U rampite na kapitalni od projekt za izgradba na 145 učilišnji sportski sali preko Ministerstva za obrazovanje ni celata država, Kumanovo dobi nova sportska sala. Училиштето Киро Бурнас го доби она што веќе подолг период му недостасуваше. Нема повеќе импровизација, нема повеќе малтретирање на учениците на часовите по физичко образование. Училиштето има нова спортска сала, опремена со најсовремена спортска опрема, оспособена за повеќе видови спортови и со капацитет од околу 500 гледачи. Дали надвор ќе биде топло, како што е овие денови, или пак има мраз, како што е во зимските услови, од сега средношколците и спортистите, рекреативците, ќе имаат нормално и модерно место каде да тренираат и каде да рекреираат. За низината изградба беа инвестирани околу 650.000 евра. Средства кои се инвестираа за доброто на кумановчани, за доброто на учениците, за доброто на наставниците, за доброто на секој граѓанин кој што сака да спортува, да рекреира и да го одржува своето здравје. Но и за спортските клубови, спортските работници, кои овдека може да тренираат, да ја користат оваа сала, да ги надоградуваат своите способности и таленти и да се раѓаат нови спортисти, да растат нови таленти кои што еден ден ќе ги бранат боите на македонската репрезентација. Чувани кумановчани, во една преходна прилика спомнав дека би сакале Куманово да го претвориме во познат спортски центар. Таа намера ја започнавме со изградбата на големата спортска сала Панко Брашно. Следеше изградбата на оваа сала. Салата во средното училиште Госе Делчев. Ја доопремивме со спортски реквизити и продолжуваме понатаму. Планираме да изградиме две тениски игралишта, неколку мултифункционални игралишта. Планираме да изградиме училишна спортска сала во средното училиште Перонако. Училишна спортска сала во основното училиште Јероним Дерада во Черкезе и училишна спортска сала во основното училиште Свети Кирил и Методи во Романовци. Заедно со двете сали кои веќе се изградени и овие три кои ќе почнат се градат, Куманово ќе има вкупно 5 нови спортски сали. Тоа се проекти кои во голема мера ќе подобрат спортската инфраструктура во Кумановскиот регион. Кога ги спомнуваме училиштата, вреди да се спомне дека во наредниот период планираме и реконструкција во 11 училишта во Кумановски. Во зависност од потребите ќе се реконструираат основното училиште Јероним Дерада во Черкезе, основното училиште Бајра Шкапани, основното училиште Толи Зудумис, основно училиште Вук Караджич, основно училиште 11 Октомври,